Тихоокеанската островска држава Самоа е првата во светот која со голем огномет во главниот град зачекори во 2019 година, а еден час по неа, новата година ја прославија и во Нов Зеланд. Жителите на Окланд уживаа во традиционалниот огномет од Sky Tower. Во Сиднеј се очекуваат околу 1,5 милиони луѓе на бреговите на пристаништата, од каде ќе го следат спектакуларниот огномет. Организаторите наведуваат дека тоа ќе биде најголемата прослава досега и дека 12-минутниот огномет чини 6 милиони австралиски долари. Во Јапонија звоната на будистичките храмови ќе се огласат 108 пати, што го представува бројот на земските искушенија кои една личност треба да ги надмине за да постигне нирвана, а со цел да се испрати старата и дочека новата година.